Robinson Crusoe od Daniel Defoe. Prevel Gligor Krstevski. Prva glava. Od svojeto najrano detinstvo najmnogo oce na svetot го сакав морето. Му завидував на секој морнар, што заминуваше на далечни патувања. По цели часови стоев пред морскиот брег и без да ги отворам очите ги разгледував бродовите што минуваа во близината. Тоа никако не им се допаѓаше на моите родители. Татко ми, стар болен човек, сакаше да станам важен чиновник, да служам во кралскиот суд и да добивам голема плата. Но јас мечтаев за патување по морињата. Ми се чинеше дека најголема среќа е да скитам по морињата и океаните. Татко ми се досеќаваше што кројам во умот. Една што ме викна и налутено ми рече: Знам дека сакаш да бегаш од родниот дом. Тоа е безумно. Треба да останеш тука. Ако останеш, за тебе ќе бидам добар татко. Но тешко тебе ако избегаш. Однаш гласот му затрепери и тивко додаде: Помисли на твојата болна мајка. Таа не ќе може да издржи раздолбата со тебе. Во очите му блеснаа солзи, тој мене ме сакаше нежно и ми го сакаше само доброто. Ми падна жал за стариот. Цврсто решив да останам дома со родителите и да не мислам повеќе на никакви патувања. Но за жал, помина неколку дена и од моите добри намери не остана ништо. Одново почна да ме влече нешто кон морските брегови. Почна да ми се привидуваат јарболи, бродови, бранови, галеби, непознати земји и светлини на фарови. 2-3 недели по разговорот со татко ми, наспроти се, решив да бегам. Избрав еден момент кога мајка ми беше весела и спокојна за да ја пристапам и реков со почит. Јас имам веќе 18 години, а на таа возраст е доцен да се учи правосудство. Дури и да стапам некаде во служба, не би поминале неколку дена и пак би побегнал во далечни земји. Толку многу сакам да ги видам тугите краишта, да одам и во Африка и во Азија, па дури и да ме понесе некоја работа, ќе немам трпение да истерам до крај. Ве молам, наговорете го татко ми да ме пушти да одам барем за кусо време. Ако не ми се допадне животот како морнар, ќе се вратам дома и нема повеќе никаде да заминувам. Се надевав дека татко ми ќе ме пушти доброволно, на што инако ќе бидам принуден да ја напуштам оваа куќа без да ми биде дозволено. Мајка ми многу ми се налути и рече: Ти се чудам како можеш да помислуваш на такви нешта по разговорот со татка си. Татко ти сакаше еднаш за секогаш да ги заборавиш тугите земји. А тој најдобро знае со каква работа треба да се запатиш. Се разбира, ако сакаш да се уништиш, замени уште овој миг. Но биди уверен дека ние со татко ти никогаш нема да се согласиме со тоа. И попусто си се надевал дека ќе ти помогнам. Не, нема да му кажам нити збор на татко ти за овие твои бесмислени мечтаења. Не сакам после кога животот на море ќе те доведе до немаште и страдања да ја прекоруваш мајка си, што не те задржала во својот дом. Подоцна, по многу години, разбрав дека мама сепак му го пренесла на татко ми целиот наш разговор од збор до збор. Татко ми се натажил и воздивнувајќи рекол: Не разбирам зошто му е тоа потребно. Во својата татковина тој би можел без многу труд да постигне успех и среќа. Ние не сме богати луѓе, но сепак имаме некакви средства. Тој може да живее кај нас, без да му недостига нешто. Но ако трне да скита, ќе доживее тешки незгоди и ќе сожалува што не го послушал татка си. Не, не можам да го пуштам на море. Далеко од татковината тој ќе биде осамен. И ако му се случи нешто лошо, нема да има пријател што ќе го теши. И тогаш ќе се кае за својата непромисленост, но ќе биде доцна. Па сепак, по неколку месеци јас избегав. Тоа се случи така. Еднаш заминав за неколку дена во градот Хал. Таму се сретнав еден мој пријател, што се готвеше да замине за Лондон со бродот на својот татко. Тој почна да ме убедува да заминеме заедно, соблазнувајќи ме со тоа што патувањето на бродот ќе ми биде бесплатно. И ете, без да ги прашам татко ми и мајка ми, во зол час на 1. септември 1651 година, на 19 години се качив на бродот што заминуваше за Лондон. Тоа не беше добра постапка.
Несовесно ги остави своите престарени родители, не ги послушав нивните совети и го нарушив долгот спрема нив. И не помина долго време за да се покам за тоа што го направив.